Сено одјаме во Виена, главниот град на Австрија, во улицата Залцтургасе, број 6, каде што на вториот кат се наоѓаат просториите на Визенталовиот документарен центар. Симон Визентал, најпознатиот прогонувач на нацистичките злосторници, од тука, преку својата мрежа, ги открива трагите на скриените нацисти во Соединетите Американски држави, Аргентина, Боливија, Бразил, Сирија. Визентал ги пронаоѓа и оние што се крија во најзафрлените краишта во светот, што ги менуваа своите имиња, па дури и ликот со помош на пластична хирургија. Во Визенталовиот центар се влегува по многу проверки. Нацистите повеќе пати се обидуваа да го ликвидират, па затоа мнозина се грижат за неговата безбедност, меѓу другите и австријската полиција. Во просториите на центарот купишта книги, документи, списанија, и за нас остана енигма како Визентал успева да пронајде нешто што му е потребно меѓу тие документи. На зидовите многубројни признанија од целиот свет за неговата борба против нацистичките злосторници. 77 годишниот Визентал веднаш воспоставува срдечен и непосреден контакт и импресионира со својата елоквентност, луцидност, резонирање и многу-многу познавања. Уште кога се договаравме за интервјуто, сакав да го запознам со моите прашања однапред. Ми одговори, не ми се потребни никакви прашања порано, на секое прашање веднаш ќе ви одговорам. Во неговиот кабинет го започнуваме разговорот за нацистичките злосторници, за геноцидот врз евреите, неонацизмот, тероризмот. За своите недела во Втората светска војна, која во историјата ќе се памети како војна со најголем број жртви, многу нацистички злосторници, благодарение и на вашето залагање, ги добија заслужените казни. Во последно време, меѓутоа, сведоци сме на повампирување на нацизмот и на давање заштита на нацистичките злосторници од страна на одделни држави. Што е причината што по повеќе години од откривањето, например, на Алојз Брунер, Валтер Кучман, Артуковиќ и на други нацистички злосторници, тие не им се израчуваат на земите што ги бараат? Many of the Nazi criminals that were responsible for an enormous number of those victims were punished accordingly. But recently, we're witnessing, I would say, a revival of Nazism. Some Nazi criminals are even granted protection from certain countries. In your opinion, what is the reason that years after they have been discovered, Alois Brunner, Walter Kutschmann, Artukovic and others are not extradited to the countries where they have committed the crimes? The first reason, 3 years after the war, was the Cold War. Првата причина е следна. Три години по Втората светска војна започнува Студената војна. Од незиниот почеток, со блокадата на Берлин и натаму за време на следните 12 години, владееше период на забрана тлов на овие убици. Меѓу 48-та и 60-та не се случуваше ништо ново поле. Во тоа време, приоритетна беше проблематиката на безбедноста на Европа. Студената војна можеше во секој момент да се претвори во жешка војна. Морам да кажам дека Ајхмановото судење во 1961-та му ги отвори очите на светот.
Тогаш повторно можеше да се види што се правеле нацистите. Тоа не беше само судење на еден човек, тоа беше повторување на историјата. Нашиот документационен центар беше затворен меѓу 1954-та и 61-та година. Но по судењето на Ајпман повторно почнавме да работиме. Сега во светот имаме имавме еден нов аудиториум кој не беше свесен, не знаеше добро што се случуваше за време на војната. Поради застојот од 1948-та, аудиториумот не знаеше во целост колку се големи здостојствата на нацистите. А се работи за нацистички здостојства кои се толку големи што всушност не можат адекватно да бидат казнети. Но секој едно судење за кое се изборуваме нема само јуридистичко, туку историско и едукативно значење. Вие го споменавте Ајхмана и неговата судбина се знае, општо позната е. Меѓутоа, што станува со Менгеле? Роднините на Менгеле, кој иначе е наречен монструм лекар од Аушвиц, тврдат дека Менгеле умрел уште 1979 година во Бразил. Односно, дека тој се удавил капејки се. Дали вие верувате дека Менгеле е мртов? I believe that he is dead. He died in 79 in Brazil. We was long time victims of. Да, верувам дека тој е мртов. Умре 79-та во Бразил. Долго време бевме жртви на лажни информации што не ги сервира неговото семејство, односно неговите пријатели. Јас бев човекот што прв го пронајдов Менгеле. Беше тоа 59-та во Аргентина. Потоа тој побегна во Парагвај. За време на долготрајното гонење бевме заведувани со најразлични информации, но денес сум сигурен и им верувам на судските лекари, кои тврдат дека на вестина се работеше за остатоците на телото на Менгеле. Од наш аспект не беше тоа адекватна смрт за тој човек. Сите ние се надевавме дека еден ден ќе го видиме како во судница одговара за своите здостарства, но Господ го затвори досието на Менгеле. The Lord closed the file. Се разбира, кога се споменуваат зосторниците, секогаш има возбудување. Неодамна и овде во Виена имаше една манифестација која прилично ја иритираше југословенската јавност. Имено на една спомен плоча што беше поставена во Виенската воена академија, беше врежано и името на нацистичкиот генерал Александар Лер. Како вие ја коментирате оваа појава на давање признание на злосторниците по 40 години? Фактот што таква плоча е поставена во војната академија представува вистинско здостарство. Тоа е здостарство насочено против пријателството меѓу Австрија и Југославија и треба веднаш наидно да ја снема. За жал, ќе мора да ви го свртам вниманието на една работа. Власта овде во Австрија држи коалиција која се состои од социјалисти и од членови на така наречената партија на слободата. 80% од членовите на оваа партија се поранешни нацисти. Но јас се надевам дека по овие сиве протести, јавното мислење сепак ќе изврши доволно голем притисок и плочата ќе биде одстранета. Навистина е погрдно и навредливо поставувањето на оваа плоча пред се спрема жртвите на бомбардирањето на Белград, но и воопшто спрема југословените. Во Втората светска војна, животот во Југославија го загубија 1.700.000 жители, или секој десети југословен. Меѓу овој број се наоѓаат и 60.000 евреи, односно 7.148 од Македонија, Југословенска социјалистичка република, која за време на војната се наоѓаше под окупација на фашистичка Бугарија. Оваа земја,
koja se boreše na strana na Hitlerova Germanija, zajedno su u nekoj drugi zemlji gi zaštitiva svojite evreji. Bugarija na vistina gi spasi svojite evreji, no za smetka na makedonskite evreji, vojedno krvavo i morbidno pazarenje so germancite, Bugarija gi žrtvuvaše makedonskite evreji. Дали во вашите списоци на нацистичките злосторници што учествува во геноцидот на евреите се наоѓаат и овие имиња? Александар Белев, комесар за еврејски прашања во Бугарија и бугарските министри: Богдан Филов, Петр Габровски, Борис Јоцов, Добри Божилов, Никола Михов, Никола Захариев, Христо Петров, инженер Димитар Василев и инженер Васил Радославлов, кои ги донесоа познатите документи од 22 февруари и 2 март 1943 година за ликвидирање на македонските евреи. First of all, this is known to me and I always and my Пред се да кажам дека се ова ми е добро познато. На моите предавања во целиот свет кажувам дека практично ни едно семејство во Југославија, а исто така ниту во Полска, не останало без човечки загуби. Не зборувам за евреите, мислам на целокупното население на овие две земји. Во исто време знаеме дека во Југославија и во Полска отпорот против нацистите беше најголем. Што се однесува до имењата на бугарските државници, вклучени во депортацијата на евреите од Македонија, тие ми се познати. Имам пријател во Бугарската академија на науките и тој ми има испратено голем број документи практично. Целата историја на евреите што тие ја имаат во документацијата. Да, сето тоа ми е познато. Кога зборуваме за настаните во Македонија, морам да спомнам уште нешто. Човекот кој ја водеше депортацијата на македонските евреи, они е преку 8000 евреи во Требнинка, беше еден од луѓето на Ајхман, Алојс Брунер. Имам испратено писмо на југословенскиот амбасадор во Виена. Спомнувајќи дека Југославија, како вистинска антифашистичка земја, треба да ги памети загубите на евреите од Македонија и да го побара Брунер од Сирија. Денес Алојс Брунер живее во Сирија под лажното име Георг Фишер. And in Syria, Alois Brunner living under the false name Georg Fischer. Ке спомнам уште една работа. Ние бевме многу ангажирани во случајот на Артуковиќ. Особено нашиот центар во Лос Анджелес. Центарот како представник на единствената еврејска организација во Соединетите Американски држави изврши многу голем притисок во случајот на Артуковиќ. Пред две години професорот Матковски напиша многу добра документарна книга за трагедијата на евреите во Македонија. Сметам дека владата во Белград ќе почувствува оти е нивна должност да сторат нешто. Пред неколку месеци грчката влада бараше екстрадиција на Брунер. Не е дозволено човек што има сторено такви злосторства да живее слободно. По војната, Бугарија на разни начини се обидува со пропаганда и фалсификати, не само да ја прикрие вистината и да ја избегне вината за овој геноцид, туку се прогласува и за спасител на евреите. Многу ми наседнуваат на ваквите невистини, па дури и ЮНЕСКО, кој пред известно време и додели на Бугарија специјална благодарница за спасување на евреите. Исто така во музеот на жртвите од фашизмот во Ерусалим, Јад Вашем, каде што се поставени плочи на кои се забележени бројите на загинатите евреи по одделни држави,
на плочата на која пишува Бугарија се забележани 7000 лица. За тие 7000 лица кои живееле во Македонија, а не во Бугарија, документирано може да се дознае од повеќе книги, документи, меѓу другото и од книгата на доктор Александар Матковски, што вие споменавте, а исто така и од книгата на битулскиот еврејн Арон Аса, книгата се вика Македонија и еврејскиот народ, што беше издадена во Ерусалим. Само еден цитат од оваа книга. Во Македонија никогаш не постоел антисемитизам. Напротив, македонците живееле во многу пријателски односи со своите сограѓани евреи. Дали на Израел и на некои други земји им е познато дека Бугарија ги присвојува македонските евреи? И може ли ваквото сегашно однесување на Бугарија да ја оправда тогашната бугарска фашистичка влада за сторениот геноцид врз македонските евреи? Познато ми е како живееле евреите во сите делови на Македонија, а Македонија е голема. Да, не е само тоа што е денес. Меѓу евреите и другото население на Македонија, од секогаш постоеле најдобри односи. Тие сите се чувствуваат македонци, единствено што одеа во различни цркви. Природно, по завршувањето на војната, секоја земја сакаше да се представи во најповолна светлина, бидејќи се работеше за проблематиката на жртвите, за проблематиката на мировните преговори. Поради сето тоа, бугарската влада ги вложи, ги употреби убиените жртви на македонските евреи како свои. Сметам дека овој случај треба да биде решен преку еден вид сослушување на жртвите на Македонија, сослушување во кое ќе има научници од Бугарија, од Грција, од Југославија и се разбира еврејски научници. Тие би требало да донесат решение. Чии беа луѓето од Македонија што ги убија нацистите? Дали тоа беа бугарски граѓани или пак граѓани на Југославија или пак нечии други? Ова е за историјата. Тоа сигурно нема да им помогне на жртвите. Тоа треба да се направи за историјата, за апсолутно точната историска вистина. Во почетокот на јануари, некогашниот Фликов концерн од Германија уплатил 5 милиони марки како оштета за логорашите евреи кои за време на Втората светска војна работеле како робовска работна сила во постројките на концернот. Дали оваа сума не е смешна и можат ли воопшто да се надоместат штетите што им се нанесени на жртвите на нацизмот? Сметам дека германската индустрија треба да му плати на секој оној што работеше за неа како роб, без каков и да е надомест. ССовците го немаа правото да го искористуваат нашето време и нашиот труд и да ги продаваат. По војната ова беше задача на сите влади. Нивна должност беше да се состанат со германската влада и да ги решат проблематичните случаи. Не се работи само за луѓето што беа во концентрационните логори, туку за сите оние чиј труд беше бесправно користен. Многу од нив добија пенсија поради нарушено здравје. Слично е и овде во Австрија. Во 1958 година направив листа на сите фирми што бесправно го користија трудот на евреите и не само на евреите. Тие што работеа таму треба за тоа да примат пари, па нека биде тоа и симболичен износ. Видете, во фликовниот концерн работеа многу јадници луѓе, некои 60 до 70 тилјади, не знам точно. Истовремено беше искористуван трудот на околу 5 милиони луѓе.
Кога тие би биле живи, секој од нив би добил 50 марки за својот труд. Смешно, нели? Но сево ова има символичен карактер и доаѓа како резултат на притисокот врз германската влада. Ова не е голем проблем на Фликовиот концерн и покрај тоа што Фликот секогаш одбиваше да плати. Проблемот е стар 40 години. Не се работи само за Флик, туку беа и тука и Сименс, и Иге Фарбен, Байер и многу други. Имаше милиони робови во Германија. Не само евреи, току и луѓе од Југославија, од Русија, од Полска. И тоа може би не само луѓе од концентрационните логори, туку, а тоа беше едно задоволство да се добидат милиони луѓе во Германија, од цела окупирана Европа кои работеа само за грст храна. Германците велат дека по војната голем дел од нивната индустрија беше уништен. Понатаму додаваа дека многу од германските фабрики што не беа уништени, беа заедно со целата опрема испратени во Полска, во Унгарија, во сите источни земји. They was not destroyed. Was sent, you know, the whole equipment of the factories was sent to Poland, to Hungary, to all these eastern countries. Тие смета дека на тој начин платиле. Се ова е прашање на преговори. Верувам дека случајот со Флик е само почеток. И доколку притисокот на преживеаните е доволно голем, и понатаму ќе постигнуваме успех. Има голем број луѓе во Германија, а особено во некои политички партии што се готови да помогнат. Вие, господин Визентал, целиот свој живот го посветивте на невините жртви на нацизмот. Меѓутоа и денес со појавата на современиот тероризам пак има невини жртви, како што тоа беше случај пред новата година на римскиот и на виенскиот аеродром. Како според вашето мислење може да се дојде до политичка клима во светот која би ги елиминирала ваквите терористички акции? Треба да знаеме дека со помош на терор нема да се дојде до решение на ниту еден проблем. Теророт секогаш предизвикувал нов терор. Постојат различни видови терористи. Има такви кои вршат терор единствено заради терор. Таква е, например, групата Баден-Майнхоф, а ги има и други. Тие немаат никакви политички причини. Нивна единствена причина и цел е да ги угнетуваат луѓето. За мене, теророт е сличен на ракот. Теророт треба да го истражуваме исто така како што го истражуваме ракот. Во ова наше време, омразата плюс технологијата станаа главни компоненти на геноцидот. За да се убијат и илјадници луѓе, веќе не е потребно за тоа да стои некое масовно движење. Ако денес терористите некако дојдат во посет на атомска бомба, па нека се работи за многу мала група терористи, тоа може да значи крај на нашата цивилизација. Што сакам да кажам? Она што на светот му е потребно во борбата против тероризмот е еден единствен фронт во кој ќе учествуваат сите нации. Да нема никого што ќе им помагаат на терористите. Да нема каде да добијат азил. Дури тогаш, кога ќе станат свесни дека нема да се побегне, тие ќе престанат со теророт. Ова се моите погледи на прашањето на тероризмот. Постои терор заради терор, а тоа е една огромна опасност. Во последно време странските работници во Западна Европа се изложени на големи непријатности. За понижувањата на турските работници во Сојузна Република Германија на документарен начин се говори во книгата «Сосема на дното», што ја напиша германскиот новинар Гинтер Валраф.
За западногерманското списание Штерн, неодамна еден 19-годишен панкер од Хамбург со прекар Менгеле изјавил: «Пред 40 години ги истребивме евреите, денес тоа истото ќе го направиме и со турците». А убиството на 26-годишниот турски работник во Хамбург, Рамазан Авчи, вака го коментирал: «Тоа беше најдоброто што го сториле во животот». Каква ли е таа клима која овозможува никнување, раѓање на нов Менгеле? Минатата година, Европскиот Совет ме покани да одржам предавање за фашизмот на секојдневието. Тоа го сторија затоа што фашизмот сепак обстана. Хитлер и неговите нацисти ги нема веќе. Но фашизмот сепак остана жив. Процесот на денацификација траеше само 3 години, меѓу 1945 и 1948 година. Потоа прашањето за денацификација и демократизација беше отфрлено, а приоритетен стана проблемот на безбедноста во Европа. Така изгубивме 12 години. За време на тие 12 години, студена војна, многумина од нацистите, многумина од фашистите станаа членови на демократските политички партии. Нив политички веќе не успеавме да ги контролираме. Но она што остана и обстана во нив, живееше и живее во нивните домови и во нивниот однос кон другите луѓе. Така ти остана во суштина оние исти стари фашисти. И нивната втора генерација го зачува фашистичкото. Ја зачува омразата спрема странците. За време на големиот индустријски бум на германската и на француската индустрија, како и на другите западни индустрии, им беа потребни работници. Така, тие донесоа араби, донесоа луѓе од Тајланд, луѓе од Турција, од Југославија. Подоцна, за време на кризата се роди чувството дека мора да се ослободат од овие работници. Во Германија невработеноста достигна ниво од 18. Слично е и во Франција. И тогаш, особено партиите од десното крило, почнаа да зборуваат: «Што ќе ни се турците, што ќе ни се арапите, зар ни се потребни југословените? Немаме доволно работни места за нас самите». Ова почна да развива еден вид омраза. Зошто омраза? Затоа што овие луѓе се различни од нив, затоа што нивниот стил на живење е различен од стилот на живењето на французите и германците. Се во ова, особено омразата спрема турците, по многу нешта подсетува на омразата спрема евреите. Во она време кога се раѓаше нацизмот, решението на овој проблем лежи во системот на образованието и воспитувањето на младите генерации во училиштата. Денес човештвото доживува невиден развиток, се лета на месечината, на Нептун, на Орон и така натаму. Светот станува мал. Тој всушност е само една мала точка во универсумот. Меѓутоа, во таа мала точка има место за сите луѓе во светот. Има храна за сите луѓе. Има простор за сите луѓе. Ова е она што наставниците, воспитувачи треба да им го објаснат на младите генерации. Тоа треба да е нивната цел, да не научат да живееме заеднички. Минатата година, во интервјуто што го дадовте за списанието Европео, го прашавте новинарот: «Дали Европео би објавил слика на дете обесено за гениталиите од страна на нацистите?» Тој тогаш ви одговорил дека такви слики не објавуваат.
Доколку ја имате истата слика, би ве замолил нашата камера да ја регистрира, зашто верувам дека овој фотодокумент нашите гледачи правилно ќе го протолкуваат. Во ред, ќе ви дадам сликата. Таа беше објавена исто така во Германија, на телевизијата и во списанието «Цвајте, цвајте, дојче свертни». Да, таа беше публикувана. До кога ќе постои Визенталовиот документарен центар за откривање на нацистичките злосторници? Постоиме од 1945 година. Ќе продолжиме да работиме се додека сум физички здрав, односно до биолошкото решение. Знам дека ќе умрам, злосторниците ќе умрат. Сведоците ќе умрат. Меѓутоа, се додека се живи, сегашните две генерации случаите мора да останат отворени. По мојата смрт, нашите архиви ќе одат на две места. Едното е во Лос-Анджелес, каде што постои центарот на Симон Визентал, а другиот е Јад Вашем во Јерусалим. Сета документација ќе биде дуплирана и испратена во овие два центра. Би ви поставил и неколку прашања за вашиот приватен, интимен живот. Дали вие се плашите од одмазда на нацистичките злосторници што ги прогонуваат? Кога се решив да се зафатам со оваа работа, сметав дека не треба да ме интересира како на тоа ќе реагираат нацистите и кои се нивните намери кон мене. Најмалку еднаш неделно имаме некоја закана со бомба. Го видовте полицајецот пред нашата канцеларија. Ќе го видите и полицајецот пред мојата куќа. Пред две години во неа експлодира бомба. Но ова нема да е запре мојата работа. Знам дека тоа што го правам, не го правам за себе лично. Го правам за нашите деца, за нашите внуци, всушност за сите деца на светот. Знаете, кога се решив да се зафатам со оваа работа, не ме интересираше да барам само правда за евреите. Имам уапсено нацисти што убиваат цигани. Имам фатено нацисти што убиваат италијански затвореници на грчкиот остров Кефалонија. Не ме интересираат кои се жртвите. Ме интересира кои се злосторниците. Нема еднонасочна правда. Мора да има правда за сите луѓе. Според верските закони пропишани во еврејските свети книги Талмуд и Торах, се забранува убиство на човек. Со тоа што вие ги прогонувате, ги фаќате и евентуално ако бидат по судењето убиени тие нацисти, дали не ја кршите оваа Божја заповест? Или пак сте поборник на талионското правило око за око, крв за крв? Не се работи за делот од мојата религија што подраспира посетување на синагогата. Како што тоа јас го чувствувам, се работи за етичкиот дел од мојата религија. Апсолутно за етичкиот дел. Тоа е поважниот дел на делото што беше создадено пред 3, 4 или 5 хиляди години. Со време во главите на луѓето се создаде една идеја, едно толкување на тоа дело. По војната, јас се изјаснив против колективна вина. Пред се, не сум човек што мрази, не мразам никого. Никогаш не сум рекол дека ги мразам германците. Ниту пак, која и да е друга нација. Ние евреите со векови бевме жртви на колективната вина.
Во мојата религија гледам теза против колективната вина. Отворете ја Библијата, приказната за Содома и Гомора, кога Абрахам се бори со Господ. Немој да го уништиш ова место, може би овде живеат 100 исправни луѓе. Господ вели, не, може би 50, може би 20. Библијата беше напишена пред илјадници години, како цел за следните илјади и илјади години. Ништо во неа не е случајно. Таа е напишана за да не води во нашиот живот. Реко вече, порано, дека злосторствата што се направени не може да бидат вистински казнети. Како можете да казните некого кој е одговорен за смртта на 50.000 луѓе, па тој има само еден живот? Гледам на изреката око за око, зап за зап, единствено како на изрека која вели дека мора да се казнува адекватно. Ова значи дека човекот кој го извршил злосторството против луѓето треба да биде казнет во врска со тоа злосторство. Ова е само едно сликовито прикажување. Порано да извадиш некому око значеше да го убиеш. Се работеше за казната за убиство. Според некои согледувања, да му го извадиш некому окото, да му го извадиш очите, беше многу поголема казна отколку да го убиеш, затоа што си го судил остатокот од животот да го помине слеп. Ваквата казна се смета за соодветна казна, затоа што за човечкото существо очите се од огромно значење. Sentence should be like a sentence, you know, an equal sentence mean what is the importance for it, what is for a human being his eyes. На крајот од овој наш разговор, каква би била вашата порака до младите генерации за да не се случуваат во иднина катастрофи каква што беше Втората светска војна? Кога бев млад човек, некаде во 20-тите години на овој век, ние сите верувавме во прогресот, во хуманизмот и пријателството што го носи ова столетие. Нашата верба беше толку силна, што не им се спротивувавме и на почетоците на нацизмот. Верувавме дека човек со такви луди идеи какви што носеше Хитлер, нема апсолутно никакви шанси. Подоцна, кога почнаа кризните состојби, си ја плативме сметка. Сите ние, не само евреите, току сите оние 15-17 европски нации. Одам во посета на многу, многу универзитети. Им зборувам на младите луѓе. Извлечете поука, учете се од нашата трагедија за ваше собствено добро. Кога ќе забележите и најмала неправда, борете се против неа. Бидете многу, многу предпасливи. Бидејќи овие луѓе сака да го доведат светот во робство, тие го надживуваат Хитлер, а она што се случи во времето на Хитлер може да се случи повторно. Затоа треба да им се стави граница. Граница што не ќе смеа да ја поминат. Борејки се против најмалата неправда, вие на тој начин ќе ја спречите големата неправда. И уште една работа. Треба да сте добро информирани за се. Информирањето представува одбрана од неправдата. Ви благодарам на разговорот, господин Визентал.